Штип ќе ја интензивира соработката со Јагодина. Претставници на библиотеката Гоце Делчев неколку дена ќе престојуваат во Јагодина во склоп на меѓународен проект до наслов „Заеднички проекти отвараат врата за европски проекти“. Во Јагодина, во библиотеката, да направиме претставување или промоција на едицијата 130 тома македонска книжевност со читање на македонска поезија, зборуваме за современа македонска поезија, а исто така во Крагуевац на меѓународната конференција Библионет, нашата библиотека се претставува со научен труд и тоа на тема за збирката или роднокрајната збирка на Ацо Шопов во нашата библиотека. Освен Штипската библиотека, на интензивирање на соработката и промоција на Штип ќе работи и општината. Наша цел е да доставиме писмо за намери, бидејќи ќе имаме прием кај градоначалникот на Јагодина, со цел да отпочнеме некоја соработка помеѓу двете општини, имајќи во предвид дека Штип соработува со градови во Хрватска и во Бугарија, посебно во Бугарија преку ИПА проектите, меѓутоа сакаме да интензивираме соработката и со соседна Србија. Исто така, наскоро треба да започне процесот на збратимување на двете општини.